Тетово е епидемиолошки несигурен град, велат епидемиолозите. Во изминатиов период бројот на заболени се зголемува, со што бројката на ковид дијагностицирани пациенти достигна 122. Во изминатото деноноќие во овој регион се регистрирани четири нови случаи, од кои три лица од општина Тетово и едно од општина Боговиње кое починало. Лицата се заразуваат при контактите со заболените, што покажува дека постои непочитување на мерките за заштита и организирање собири, велат медицинските работници. На ниво на општина Тетово имаме 122 потврдени случаи на ковид-19, од нив 49 се излекувани и 10 смртни случаи. На ниво на општини, значи општина Тетово 53 заболени лица, општина Боговиње 40, општина Брвеница 11, општина Теарце 6, општина Желина 7 и општина Јагуновце 4 лица. Едно лице кое што е од Радовиш, а префрлено во државен карантин на Попова Шапка и тоа е префрлено во Радовиш. Значи, Тетово епидемиолошки несигурен град за живеење, затоа што во градов не се почитуваат мерките на социјална дистанца и самоизолација. Народот се групира, значи, не се носи заштитна опрема, се организираат јавни собири, погреби, така настанува ширење на инфекцијата. Сликата во центарот на Тетово е дека мерките за заштита генерално се почитуваат. Граѓаните потврдуваат дека има и такви кои не се придржуваат до препораките. Јас мислим дека повеќе од 50% ги почитуваат. Имаат некој приватен собир, кај што е некој со ковид-19 и тоа го прави проширувањето на ковид-19. Инаку вака глобално земено се почитуваат. Инаку, полицијата на подрачјето на СВР Тетово од денот на стапувањето во сила на мерката за задолжително носење заштитна маска, писмено опоменила 282 лица за непочитување на истата.